Двете тетовски женски одбојкарски екипи експресно го завршија настапот во Купот на Македонија. Одбојкарките на Универзитет Тетово со 3:1 беа поразени на гостувањето во Штип од Угада Студент. Тетовските одбојкарки првиот сет го загубија со 25:22, а сѐ што направија на овој натпревар беше израмнувањето на 1:1 во сетови, откако го добија вториот сет со 25:20. Во последните два сета, штипските одбојкарки славеа со 25:21 и 25:18. Екипата на Бамикор доживеа максимален пораз на гостувањето во Скопје од Јанта Волеј со 3:0. Тетовските одбојкарки трите сета ги загубија со 25:21, 25:14 и 25:13. Со ова завршија настапите во Купот на Македонија за женските екипи уште во осмина финалето. Натпреварите ќе продолжат со четвртфиналето, каде нема да има претставник од Тетово. За двете тетовски екипи останува настапот во плејаут лигата на женската одбојкарска лига, која започнува претстојниот викенд.